Добродојавте во новото издание на Ексклузив, вам добро познато, 18.15 часот, време за македонскиот шоу-бизнес. Денеска специјално издание посветено на нашиот омилен Тоше Проевски, но пред тоа видете што ќе гледате. Во Ексклузив ќе гледате. Каде и што прави легендарниот Арчи, човекот кој остави огромен печат на македонската естрада. Тоше Проевски има само датум на раѓање, а токму денеска го славиме неговиот роденден. Минути посветени за нашиот ангел. Гледајте ексклузив денеска во 18.15 часот на 1 ТВ. Неговото име остави белек на македонската музичка сцена. И знам дека веднаш ќе се сетите за кого станува збор, ако ви отпеа мал дел од таа песна со «Ке пукнеш леле што ми направи». Зборува за Златимир Аревски или Арчи, токму него го имаме во денешното издание на Ексклузив, а нашата колешка Кристина Весич беше во неговиот дом во Скопје. Златимир Аревски или попознат како Арчи, еден од најмаркантните ликови на македонската музичка сцена. По 90-тите беше еден од омилените ликови на естрадата, кој остави многу хитови зад себе. И многу години подоцна, за Арчи времето како да застанало. Со својот позитивен дух не пречека во неговиот дом, а тоа го направи во негов стил со песна. Добре дојден и посака со една од најубавите македонски песни, која обожува да ја свири за своја душа, а ја посветува на неговата мајка. Добро расположен, го навративме наназад низ времето, а разговорот сам си течеше. Добар ден, Арчи, ти благодарам што не прими во твојот дон и малку да те навратиме наназад низ времето, но и гледачите да ги подсетиме на тебе, на тоа што ти го правиш и што се уште го правиш. Како се чувствуваш? Па, малку возбуден. Колку време немате дадено вака телевизиско интервју? Па, поголем, не знам, неколку години сигурно. Така си бев кажал пред себе си дека доста ми е. Мегутоа, кога се јавиште, малко може би се двоумев, дека вториот пат кога реков, те реков, кај, нека биде, на крајот на криштата. Јас не си криминалец. Да се кријам, не? Бевте една од најпопуларните насумно, наставивте многу хитови. Колку ви недостасува тоа време? И таа популярност? Па не, макар што е сега... Копров ме виде пред 2-3 недели. А, те чекам на Охридску трубадури. Дека, може да видела, јас тука имам дури на Охридску трубадури и најслушена песна и најдобар текст и дебитант на Охридски. И така ме со скокотка и може би со Тоше Поп Симонов ќе се обидеме да направам како во стари времиња, имав со него негова песна Небо кажи, да се појавиме повторно на Охридски трубадури. Значи има шанси да се вратите на македонската музика. Да навратите низ годините, да пукнеш леле што ми направи, остави белек на вашата кариера. Дали таа песна има некаква приказност од себе, има шанси на скот? Сите сметаат дека има, меѓутоа нема. Многу ми насмета дека е тоа за некоја албанка, па дека што е имала 7-8 братчиња, па дзидови, ми пање дека е тоа некоја босанка, што е. 7-8 братчиња всушност е асоциирана 7-8 минскиот такт. Меѓутоа,
Ми драго. Вистинска приказна нема. Нема приказна човекот Јавлан. Извонреден господин кој што ми ја даде тогаш таа песна. Не беше суетен, некој дел да правихме место молски, дурски. И малку неколку работи коригиравме да не биде име на жена, нешто леле Маре. Имаш луци некакво име да влезе? Па беше, песната беше во Маре. А беше да пукнеш Маре што ми направи. Ми ги да сметавме дека ако ја ставиме со Маре, дека тогаш ќе биде само на една личност. И тука некои мали сугести така прифати да пукнеш Леле. Леле е типично македонски збор и мислам дека уште повеќе. Да, и ми е жал дури. Зборувавме за хитот да пукнеш Леле што ми направи. До вас имаме гитара. Ќе биде ли проблем да освириме барем дел од еден од најголемите хитови на македонската естрада? Добро, ако тоа имаше задоволство, добро. Може да пробаме. Вие, како што ми кажавте, сте one man show. Да, ја свирам гитара. Имаме усна хармоника, имаме гитара, имаме дајре. Се што ни е потребно за добра забава. И да слушнеме делот. Ви благодарам. Кога споменавме македонската естрада, во тоа време, пред, да речеме, две децени, можат и гледачите да видат дел од фотографиите со Риста Самардиев, со Пепи Ренджов, со... Кого се дружавте тогаш на естрадата? Колку имаше, да речеме, љубомора или може би завист, или имаше искрени пријателства? Па тогаш немав некој од естрадата како пријатели. Одевме, например, ние бевме, например, група со Владо Јаневски со Роберт Саздов, се викаше То Сендвич. Не знам зошто Владо сега во сите свои настапи не кажува дека тој бил тапанар, например, во групата. Дали се срами од тоа или дека кај Дарио бил тапанар, не знам. Да, инаку, одевме, например, ете со него сме биле, например, кај мене имал доаѓено на многу журки. И за сам крај да ме прашам, што денеска ме прави? Па денес ме прави среќен фамилијата, ме прави среќен што веќе си замислувам дека утре ќе бидам посреќен, така си велам. Сметам дека дури сега почнувам да живеам. Во текот на целиот ден денешното издание го најавувавме како специјално, а сите добро знаеме и зошто е така. Односно, денес е денот на Тоше Проевски, доколку тој беше жив, ќе го празнуваше својот 38-ми роденден. 25 јануари 1981 година е денот кога е впишан во срцата на многу негови најблиски роднини, пријатели и обожаватели. И како што знае да каже народот, човек е жив се додека се говори неговото име. А што се однесува до Тоше Проевски, тој ќе биде вечен. Мојата публика за мене е најголема радост. За нив пеам, живеам и знам зошто ме сакаат. Затоа што никогаш не се штедам, дури и по цена да паднам во несвест од замор после концерт. Апсолутно не се штедам кога е во прашање музиката и публиката. Ангел кој стопли многу срца, душа која вроди надеж, глас кој го сплоти народот со убава енергија за да комуницираат низ јазикот на љубовта. 11 часот и 15 минути е времето кога се роди најдобриот македонски пејач. И од тогаш, па до ден денешен, тој има само датум на раѓање. 25 јануари,
1981 година. Е впишан во срцата на неговите најблиски роднини, пријатели и обожаватели. Тоше Пројески денеска би наполнил 38 години. Зајди, зајди. Јасно. Сонце. Зајди, помрачи се. Никогаш не би се одрекол од пријателите. Секогаш би бил крај нив. Во доброто да се радувам на успехот, а во злото за да помогнам. Знаеше да каже Тоше со што години подоцна. Верната публика никогаш не заборави на него. Фанови од земјава и странство веќе неколку дена предходно се пристигнати во Крушево. Пристигнаа неговите поддржувачи од целиот Балкан, од Словенија, Хрватска, Србија, Бугарија. Во чест и спомена Тоше, организирани беа повеќе манифестации. Пред се, посета и почит пред неговото вечно почивалиште на Гумење. Во спомен куќата на Тоше се одржаа многу манифестации каде ученици читаа извадоци од песните на Тоше. Ракотворци од Битола изработуваа дела од Срма и Монистра, тематски поврзани со ликот и делото на Тоше Проески, а свој настап има и неколку македонски пијачи. Но и традиционално во спомен куќата, по 15-ти пат се одржа и традиционално крводарителска акција во чест на Тоше. Последно нешто што публиката доби на дар од македонскиот ангел беше неговиот најнов албум «Тајно место», кој беше промовиран на хуманитарниот концерт по повод за окружување на 11 години од трагичната смрт на Тоше Проески. Песната «Тајно место» од истоимениот албум инстапно стана најслушана песна по радиостаниците, но и се уште го држи првото место на македонската топ 5 листа на 1ТВ благодарение на вашето гласање. На 16 октомври 2007 година, Тоше Проески загина во сообраќајна несреќа кај Нова Градишка во Хрватска. Последниот концерт во Македонија го одржа на 5 октомври во Скопје. Кога Тоше Проески би бил жив, веруваме дека денешниот роден ќе го прославеше со музика заедно со оние помладите. Па, токму и поради тој повод, денеска во нашето студио имаме и двајца перспективни млади артисти кои се надеваат и ние се надеваме дека ќе имаат успешна кариера. Заедно денеска со нас Васил Ангелов и Иван Митковски. Добрин дојдовте, момци. Добрин дојдовме. Благодариме пред се на поканата. Васил, за тебе се кажува, се вели дека ти престои блескава музичка кариера, особено тоа можам јас да го потврдам, бидејќи имавте кратка проба пред да започне емисијата, а и тоа е нели една од многуте причини за твојот прекрасен глас. Да, па се надеваме, стремам кон тоа сега прво да заврши образованието, па после ќе видиме. Тоа не е најважно. Тука сте со причина, ќе ги спееме две прекрасни песни од Тоше Проески, но пред тоа ти имаш нешто да не се пофалиш. Пред неколку недели објави нова песна со спот, па нешто повеќе. Заедно ли сте на спот? Да, на спотот сме заедно, да. Така, нешто повеќе да ни кажете околу тоа? Па, песната се вика Музика. Ја објавивме пред 2-3 недели. Текстот, аранжманот и музиката се на Мартин Вучик. Делото, спотот е дело на Black Magic Production. Мислам дека сето тоа испадна убаво. Така, почнуваме со? Излажиме. Излажиме. Среде овој асфалт жежок,
беше моя дива ягода. Зборо с Богом, збор е тежок, кога некой силно засакаш. Сърба твори во твой шепот, од усни тежко ке ме избъркаш. Излажи ме, уште еднаш кажи дека не требаш, да не бидам твое минато. Заведи ме уште еднаш, кога веќе срце немаш и каменот ми е потопол од него. Одлично, мислам дека заслужувате повеќе од еден аплус, сигурно и ќе се најдете на нашата македонска топ 5 листа со вашата, со твојата нели прва песна и вашите кавери кои што се патам одлични. Дали го слушате тоа? Нормално дека да. Колку имавте вие шанса да бидете поблиску до она што тој го твореше? Па ние сме многу мали. Бевме многу мали кога тој почне, кога ги праше тие сите тие концерти. Немавме можност да бидеме дел од тоа. Но ете, успеавме да почувствуваме едноставно енергијата кој тој ја пренесуваше на неговите концерти на и преку брзо време ни стана идол. Така, искрено, јас денеска прв пат те слушнав како пееш и можам, еве, искрено да ти кажам, ал да ти е браво, секоја чест да си продолжиш со пењето. Колку време сте заедно во комбинација? Заедно свириме веќе 2 години. Спонтано се најдовме во музичкото училиште, заедно на часот солфеш. Се почна како за фрканција, но так дојде да е на озбилна работа. Впрочем, и неубавите работи започнуваат како што кажа. Можеш ли, еве, Иван, да ми одвоиш некоја омилена песна од Тоше Проески? Па не би можел да одвојам некоја омилена, сите ми се омилени, но еве, некоја песна посебна. Може, слободно. Знаеш да преубава Нина нешто да ми отпеете како за така. Јас така ми имам желба, дали може руски рулет? Може, секако да. Целиот град за тебе зборува, колку си ти згодна и убава, се клеанок дугари за тебе сонат. Кажи ми ти каде излегуваш, под око ти кого погледнуваш, чекори твој каде ти вкот звонат. И руски рулет би играл за тебе и живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали ко да сум динамит. Остави се и дојди, сакај ме. О, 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 е, о. Патува далечен глас. О, о, е, о. Каде си ти? О, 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 е, о. По тебе изгорев јас. Не сум поет, песна да напишам целио свет, да ти го донесам што можам јас, заљубен, занесен, тажен. Секоја ног звезди да заспивам, пурпурен дош, солзи да сокрива, заре ми ти сакаш да ме лажеш. И руски рулет би играл за тебе и живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали ко да сум динамит. Остави се и дојди, сакај ме. О, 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 е, о. Патува далечен глас. О, о, е, о. Каде си ти? О, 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 е, о. По тебе изгорев јас. Одлично, одличен тим сте вие двајца. Мислам дека вистина ви предстои нешто што ќе биде многу поразлично на нашата македонска музичка сцена. Кога припозна твојот талент? Моите дома. Така? Случајно сум си пеел и едноставно се препознал кога нешто е малку подобро. Дали е наследен тој талент? Да, музичко семејство. Семејно, така? Музичко семејство потекнувам. Татко ми, чичко ми, дедо ми и така наназад. Иван, за тебе? За мене многу случајно се пронајде талентот. Во мојата фамилија нема некој што е музичар. Така. Имав на почетокот желба за свирање на друг инструмент, поточно за виолина, но сепак поради возраста не можев да, не бев во можност да свирам.
И се одлучив за гитара да пробам да видам нешто како е различно и стана дел од мене. Така, дечки, одлични сте. Јас ќе ви кажам повторно само така да продолжите. Ние ќе ви се заблагодариме за ова ваше гостување. Пре тоа, јас имам и уште една песна, сакам така, да слушам. Не сакам така да ги пуштам. Готово. Кажи си ја песната, ајде. Денеска јас цело време нешто да прекинам. Што мислиш, која сакаш ти ја? Јас кажав е на моја желба. Јас која ти останува тебе? Рани на устите. Така ќе ја завршим емисијата. Момци, рани на устите. Од мене никој подобро не те знае. Кога ќе ги свиеш вегите, нешто смислуваш. Никој жив не ја чита лесно како ти. Книгата на моите слабости, но се преправаш. Не вера во коса ти мириса, на кошула копше ти скинала. Рани на усните, но не се од мене. А срце по тебе во гради ме гребе, ќе издржам. Солзи во очите, со друго ноките. А мене не лажеш и што и да кажеш, ќе преболам.